Од денеска јавното претпријатие Истар е со нов директор. По речиси 4 години досегашниот Ангел Бојаџиев си поднесе оставка. Денес поднесов неотповиклива оставка на функцијата директор на јавното претпријатие Истар. За време на моето директорување од 3 години и 7 месеци направив доста дела и не се срамам да ги погледнам штипјани во очи. За време на мојот мандат се направи реката Отиња, се направи пешачката патека, се направи зоопаркот. Вработените сите 42 плати ги добија на први или пред први, последната плата само закаснив 10 дена, им се извинувам. Значи, воведов храна, хранарина на самите вработени, го подновивме возниот парк, направивме безброј проекти. Се надевам дека и мојот наследник ќе продолжи со ова работење и ќе има успех. На негово место градоначалникот Бочварски се одлучи да го постави Живко Тасев, досегашен заменик раководител во работната единица Паркови и зеленило. Освен Истар, со нов директор е и јавното претпријатие Стипион. Таму на местото на Игно Иванов доаѓа Сашко Протогеров, долги години вработен во истото претпријатие и со големо работно искуство. Покрај јавните претпријатија со раководни промени од денес се и неколку штипски училишта. Така, наместо Елена Ташкова, нов директор во Основното училиште Гоце Делчев е Трајче Димов. Во Основното училиште Ванчо Прке, Методи Папаров е новото име наместо досегашната Весна Ничева. Во Средното текстилно училиште, Дејан Доневски ја презема раководната позиција од Цветанка Красиќ, а во Средното медицинско за нов директор се подготвува Дејан Павлов. За сега промена има и во детската градинка Астибо, каде решение за директор и е потпишано на Билјана Трајчевска, а оттаму заминува Иле Митров. Овие промени веројатно не се дефинитивни, зашто некои образовни и воспитни институции на нови директори ќе почекаат до утре или можеби во наредните денови. Дали некој од досегашните директори ќе ја преживее промената на локалната власт е неизвесно, но не и невозможно, зашто декларацијата е дека промени по секоја цена нема да има.